Започнува уредувањето на локалитетот Свиланово, местото каде пред 112 години загинал претседателот на Крушевската република Никола Карев. Тука ќе биде опфатено околу 1200 метра квадратни, со тоа што овој проект ќе биде финансиран од Владата на Република Македонија и Источнопланскиот регион, вклучително со општина Пробиштип, општина Кочани, општина Чешиново, Облешево. Ова место ќе стане едно место културно каче, каде што ќе биде во три фази, ќе има амфитеатар, спомен одбележје и место за одмор со два летниковци. Најавите за целосно уредување на локалитетот доаѓа на денот кога Македонија одбележува годишнина од смртта на Карев. Одовде порачуваме дека ќе го следиме нивното дело и дека ќе ја продолжиме борбата се до моментот додека не ја постигнеме потполно она рамноправност која што ја имаат другите држави, односно приклучување кон заедничкото семејство на европските држави, да бидеме заеднички сплотени, а не како сега што имаме разнебитувања, односно разидувања помеѓу самите нас. Традиционално на овој ден во Свиланово е присутна и делегација од општина Крушево, некогашното седиште на Првата република на Балканот. Тука сме да оддадеме почит и да се поклониме пред неговиот лик и пред неговото дело, а исто време да упатиме еден повик до сите граѓани на Република Македонија, порака за мир, за соживот, за толеранција, порака да продолжиме да ја градиме Македонија како наш заеднички дом. Уредувањето на локалитетот треба да започне наскоро и очекувањата се дека наредната годишнина ќе биде одбележана во комплетно уреден локалитет кој ќе биде именуван како Спомен парк на Никола Карев.